Викенд населбата меѓу Струмица и Берово, Суви Лаки, ќе добие авантуристички парк. Со помош на ГТЗ и Европската Унија изработена е студија за развој и техничка документација за изградба на парк посветен на лицата што сакаат адреналин и екстремни спортови. Предвидовме еден велосипедски парк за екстремен велосипедизам, велосипедски тури, еден адреналински парк за возрасни и за деца, една жица за спуштање која што ја нема ни во Македонија, коњи, јавање, кочи, планинарски тури, спуштање по тобоган на удолница и така натаму. Целта е Суви Лаки да го искористи бенефитот на околните места, кои што се, да кажеме, Берово, Струмица, Дојран, и доколку таму има туристи, Суви Лаки да биде еднодневна или дводневна дестинација. Суви Лаки заради својата местоположба стана атрактивна викенд населба со многу посетители кои ги поврзуваат југоисточниот и источниот регион. Целта е подобрување на туристичката понуда во овие два региони и секако развој на туризмот. Нашата намера е изградба на еден уникатен авантуристички парк што ќе биде единствен не само во Македонија, туку и многу пошироко. Иницијаторите на овој проект се надеваат дека изградбата на авантуристичкиот парк ќе се реализира со европски пари. Постојат веќе потенцијални фондови, некаде околу 20 милиона евра, кои што ќе бидат насочени за проекти од областа на развој на туризмот. Се надеваме дека еден од тие проекти ќе биде токму овој нашиот проект. Средствата ќе одат преку Влада на Република Македонија, односно Европската делегација. Општина Берово, каде територијално се наоѓа локалитетот, треба да одлучи по кој модел ќе се гради авантуристичкиот парк кој треба да никне во рок од 2 години.